Греењето на дрва оди во историјата, се заменува со клима уреди, панели и парно. Дел од анкетираните граѓани во Штип сметаат дека греењето на дрва е поскапо, но и потешко за одржување. Оти за дрва се потребни сечење, цепење и редење, а постарите граѓани велат дека тоа им е најтешко. Се повеќе предност се дава на клима уредите како поисплатливи, но и полесни за користење. Граѓаните децидни и оваа година зимата ќе ја поминат греејќи се на клима. Има ли сѐ уште некој што порачува дрва за огрев? Ние се грееме на клима, нон-стоп, нема, дрво не користиме. Поисплатливо, јас плаќам по 4000 денара секој месец, зимно време. Значи, поубаво е на клима него ли да правиш ѓубре со дрва. Дрвата се поскапи од климата. Струјата не е толку скапа. Ние не се грееме на дрва, на струја. Ако не штедиш на струјата, ќе ти биде потопло. Ако исклучуваш и ако штедиш, ќе ти биде ладно. Па ја мислам дека поисплатливо е сега на климата него на дрва. Оти дрвата се многу скапи, па цепење, па сечење, кога ќе ставиш, испаднат многу скапо. Греам се на клима. Кога сакаме се грееме, кога не се грееме. А на дрва, ако почнеш, не можеш да престанеш. Друг дел граѓани сметаат дека греењето на палети е еколошки подобро и здраво за животната средина, зафаќа помалку простор и помалку се загадува воздухот. Јас се исклучиво греам на пелети. Поисплатливо и, мислам, поисплатливо е и е многу еколошки поздраво. Немам реакција од комшиите за чадот. И надвор кога излезам во дворот, гледам дека не се чувствува никаква миризба од согорувањето на пелетата. Мал простор ми завзима. Белењето исто во собите е рентабилно. Белам на секои 3 години, порано белеше секоја наредна година. Та од тие причини пелетите се многу рентабилни, еколошки добро се покажаа и животната средина, нели, во тој случај ќе ја заштитуваме. Дрвата се малку понезгодни за повозрасни луѓе, треба да имаш простор за складирање, па треба да тражиш сечач, па да ги цепеш, па да ги редеш, да имаш простор каде да ги сместиш. Така да на овие години дрвата за повозрасни лица не се препорачливи, нели. Инаку, она што понатаму останува да се види е дали дрвата полека заминуваат во историјата, а климите, парната и палетите ќе бидат изборот за греење на граѓаните.